В ексклузив ќе гледате. Македонската естрада крие многу тајни. Кои од познатите личности делеле исти партнери во минатото? Ви откриваме во денешното издание. Српската пејачка Анабела Закрлеуша ќе каже: Поносна сам на њу, ако могу, имам правото да будем као жена пре свега, као живо биће. Ќе погледнете жешки сцени од снимањето на најновиот спот на младата пејачка Тија Трајковска. Гледајте ексклузив денеска во 18:15 часот на 1 ТВ.